Битолската полиција по предходно подготвен план на оперативни сознание и налог за претреси на домови и фирми, предмет на предходен случај заедно со дирекцијата на финансиската полиција, во четири облажувалници Битола и Ресен во домови на лица осумничени во седиштето на фирмата, извршила претреси и пронашла и одзела книговодствена документација од фирмата и од наведените облажувалници. По ова против лицето на 32 години поднесе посебен извештај и за 27 годишниот ГД, едниот управител, а другиот вработен во облажувалницата заради основано сомнение дека сториле кривични дела изнуда и лихварство, односно прво пријавениот во мај 2006-та, на битолчанец му дал заем од 2000 евра за што 3 години му наплакал камата од 200 евра месечно до 2009-та. Од причини што оштетениот западнал во финансиска криза, тој не исплатил 3 месечни камати, пошто следувале закани по неговиот живот и животот на неговото семејство. Упатени од страна на пријавените, кои во еден момент физички го нападнале на неговото работно место, односно на една од бензинските пумпи во Битола. Оштетениот подигнал банкарски кредит и на прво пријавениот му исплатил 2000 евра на име главнина и 600 евра на име за останата камата. Меѓутоа, прво пријавениот во консултација со второ пријавениот побарале од оштетениот да им се исплатат дополнителни 750 евра под закана дека во спротивно ќе го убијат и него и неговото семејство. Подлегнувајќи на заканите, оштетениот им исплатил уште 500 евра, додека негов близок роднина исплатил уште 250 евра. Прво пријавениот на 8 овој месец отишел на работното место кај оштетениот каде повторно му се заканил и му изнудил 50 евра кои денес требало да се исплатат. Тој случајот го пријавил во полиција пошто полицијата прво пријавениот го притвори и со кривичната пријава е предаден кај истражен судија кој му одреди мерка притвор од 30 дена. Второ пријавениот веќе ја издржува мерката притвор заради сомнение дека сторил кривични дела, изнуда и лихварство.